Новата игра на животот преку балетската представа 5 до 12 има можност да ја погледне и битолската публика. Првиот сплитски професионален балетски ансамбл при ХНК Сплит со оваа балетска представа во кореографија на Игор Киров и музика на Кирил Чајковски ќе гостува во Битола во Центарот за култура на 12 мај. Со него имаме неколку години одлична соработка и сега реализираме еден проект гостување во Битола, кој што е дел од македонската турнеја. Овој балет ќе гостува на мајски оперски вечери, исто така во неговиот роден град Штип, и на 12 мај доаѓа во големата сала на Центар за култура. Значи се работи за проект од современ балет, современ танц. Битолската публика нема често можност тоа да го гледа на сцената кај нас, иако изминатите години реализиравме повеќе проекти кои што се поврзани со промоцијата на современиот балет, независно али стануваше збор за гостување на словенечки представи или пак македонски независни проекти или проекти на македонската опера и балет. Се надевам дека и овај проект ќе предизвика голем интерес кај битолската публика. Премиерната изведба на ова дело беше на фестивалот Сплитско лето на 61-то издание, а само во првата година на изведба овој балет го погледнаа над 7000 гледачи во Сплит, Сараево, Охрид, Белград и Шибеник. Станува збор за атрактивно балетско дело кое привлече голем интерес кај фестивалската публика. Дело во кое костимите се на Александар Ношпал. Навистина значајна референција да се соработува со институции кои што имаат големо реноме и голем багаж зад себе. ХНК Сплит е едно од нив, така да и одговорността е навистина голема и искуствата кои што ќе се разменат во соработката и се отвараат нови можности пред се за македонски проекти кои што во случајот би гостувале во Хрватска по ист реципроцитет, така да поддршката и од Центарот за култура од Битола и од градот Штип и македонската опера и балет е значајна да се реализира една вака значајно гостување кое што не е едноставно да се изменаджира и финансиски и со човечки ресурси и со просторни капацитети, така да тоа е уште еден предизвик во нашата работа кој што го имаме. Ние изминатите години секогаш сме отворени за соработка со сродни институции пред се од регионот, но и пошироко. Најповеќе таа можност се отвара за време на интернационалните фестивали кои што ги реализираме во текот на годината, но сепак тие искуства возможуваат и проекти вон тоа да доаѓаат и да бидат дел од нашата програма. Сега Киров е директор на балетот при оваа институција. Тој зад себе има меѓународна кариера. На електронската музика на Чајковски осмислил представа во која многу од работите се во облик на коцка, а зборува за балканскиот обичај за решавање на проблемите во последен момент. Музиката на Кирил Чајковски за него беше посебна инспирација, музика во балкански етностил препознатлива од Лјубљана до Гевгелија. Оваа представа гостуваше и на фестивалот Охридско лето.